Почитувани, добро вечер. Во отворено за вечерва, мои гостинки се Несиме Салиоска и Јулијана Ангелеска. Добро вечер. Добро вечер. Е, сега се мислите кои се овие убави госпогици кои се овде во нашето студио, а јас сум должен кратко да ви ги представам. Тие се представници на невладината Рома СОС од Прилеп, која деновиве во Кавадрици престојува со цел да направи поголема едукација за припадниците на ромската етничка заедница од општина Кавадрци, една работилница која мощно и успешно ја изведува во хотелот Фени во Кавадрци, а беше на тема пружање на правна помош за социјална и здравствена заштита. Ви посакувам добре дојде во нашето студио. Благодарим за поканата. Насиме е извршен директор на Рома СОС, а Јулијана е администратор во ова невладино дружење. Кажете ми, од кога ви постои дружењето? Здружението Рома СОС е основано од 2005 година и активно изминативе години ги застапува потребите и правата на ромската заедница, и тоа базирани на основните принципи на човечко достоинство, еднаквост во правата и пристап до основни услуги. Кога зборуваме за пристап до основни услуги, морам да споменам дека нашето здружение е фокусирано кон застапување на потребите и правата од здравствена заштита со цел да ја подобриме здравствената состојба на ромската заедница во Република Македонија, од причина што оваа област долго време беше игнорирана изминативе години како страна на институциите, така и од страна на обшеството. И заради тоа во моментов ромската заедница е во состојба во која што не може да ги оствари своите права од здравствена заштита, и на тој начин се наоѓа нивната здравствена состојба во многу лоша ситуација. Па затоа ние со нашите активности всушност се обидуваме да ги промовираме правата од здравствена заштита во ромската заедница и на тој начин да им помогнеме да пристапат до основните здравствени услуги, бесплатни, кои што се загарантирани со нашите закони во Република Македонија. Постои повеќе невладени дружења или сека по најновата регистрација на дружење на граѓани од ваква провиденција во градовите, меѓутоа вие се разликувате од нив затоа што сте конкретни во вашите активности, освен едукацијата, пружате и практична помош на сите баратели на услугите. Да, кога станува збор за начинот на кој што ние работиме и начинот на кој што ја пружаме нашата помош за ромската заедница, можам да кажам дека нудењето на бесплатна правна помош е една од нашите приоритетни активности во остварување на овие цели. Пружањето на бесплатна правна помош се спроведува преку првенствено организирање на едукативни работилници на кои што ромите се информираат за нивните права од здравствена заштита, меѓутоа дополнително и се едуцираат ромите за тоа дека кога нивните права се прекршени, треба да се превземат правни действија и треба да се побара одговорност од оние лица кои што ги прекршуваат овие права или од институцијата која што не му обезбедува услови да ги остварат тие права. Практично како тоа се случува, значи можам да кажам дека сите оние лица кои што сметаат дека не можеле да го остварат правото, доаѓаат во нашата канцеларија, го пријавуваат случајот, правникот го регистрира, го анализира и во консултација со клиентот потоа му дава, првенствено може да биде логистичка поддршка околу водењето на лична документација, а дополнително може да се поднеси представка, жалба, молба до одредена институција која што треба да ги заштити тие права, и во крајен случај доколку утврдиме дека тие права се прекршени до тој степен да нивниот живот е загрозен и односно станува збор за дори до лекарски грешки, тогаш се ангажира адвокат, надворешен адвокат кој што поведува судски постапки за тие случаи, во кои што судски постапки бараме одговорност за таквата лекарска грешка од институцијата или од лекарот кој што всушност ја направил таа грешка. Салиоска, вие сте можеби едно од ретките дружења во Република Македонија кои имате и професионално вработени лица. Вашиот правник е со провиненција, со звање адвокат, нели може да пружи таква помош. Кажете ми, го користат ли прилепчани и дали освен Прилеп го користат и други вашиот дел на услугите во оваа област? Да, нашето здружение всушност е со седиште во Прилеп и сите овие активности првенствено ги иницираше во општина Прилеп. Меѓутоа со текот на годините започна со реализација на истите тие активности во општина Битола, што значи дека сега моментално здружението делува регионално. И во текот на 2011-2012 година во општина Прилеп и во општина Битола
коментирани се вкупно 1200 случаи на кои што им е поднудена директна правна помош. И во сите овие случаи, значи, на дел од случаите им е понудена помош во проследување на административните процедури за остварување на правата, а на дел од нив, значи, веќе се поведени правни действија за одредени прекршувања. И морам да напоменам дека кога станува збор за административните процедури, еден од најосновните проблеми со кои што се соочува ромската заедница во пристапот до здравствено осигурување конкретно, е моментот каде што сите сме свесни дека се почести се изменети дополнувањата на законската регулатива во однос на тоа кои документи треба се поднесат во Фондот здравствено осигурување за да го остварат тоа право. Меѓутоа, овие информации не се навремено пренесени во ромската заедница и ромите не можат да ја проследат процедурата и да ги запазат руковите според кои што треба да се поднесе документацијата и на тој начин да го остварат правото. Во овој случај можам да ја напоменам последната измена која што се случи во Република Македонија. Тоа е дека заклучно 31 март требаше секој осигуреник на Фондот за здравствено осигурување кој што е невработено лице да поднесе изјава за остварени приходи во Фондот за здравствено осигурување и на тој начин да го продолжи правото. Според последните статистички податоци кои што се официјални и презентирани од Фондот за здравствено осигурување, половина од граѓаните во Република Македонија не успеале да бидат информирани за оваа постапка и на тој начин не успеале да го продолжат правото на здравствено осигурување во Република Македонија. Половина од невработените лица во Република Македонија во моментов се без здравствено осигурување. Може да замислите каква е таа состојба. И кога станува збор за невработени лица, можеме јасно да кажеме дека најголем дел од ромската заедница спаѓа во оваа категорија на невработени лица. Сите знаеме дека ромската заедница скоро до 80% се невработени. Од овие половина, значи, лица кои што не се здравствено осигурани, сметате дека 80% од нив се роми. Меѓутоа, алармантна е ситуацијата што тие не се информирани за ваквата состојба. Тие не се ни свесни дека во метод не се здравствено осигурани и во моментот кога ќе побарат одредена здравствена услуга, во тој момент лекарот или институцијата ќе ги извести дека тие не се здравствено осигурани. Во моментот кога ја бара здравствената услуга, во тој момент лицето не може да чека повторно да се врати Absolutely. Пред фондот па да ја оствари, нели, да го оствари правото, да ја проследи постапката со пополнување на документи, па чекање одлука и така натаму. Туку во моментот мора да ја добие услугата, треба да ја плати таа услуга. Замислете, нема финансиски средства за да ја плати услугата и останува здравствено незаштитен од во моментот кога има потреба за таа услуга. А целта сега на овие ваши едукативни работилници кои ги правите низ Македонија, што е многу добро и позитивно од ваша страна, е токму ова што сега го велите, да ги поттикнете да си ги побараат своите права или да ги подсетите на некои тие основни права што ги има, така нели? Да. А сите овие права за кои што зборуваме пред се законски загарантирани и се права кои што сите граѓани треба да ги уживаат подеднакво. Добре. Меѓутоа, во ситуацијата со ромската заедница евидентен е фактот дека тие права не може да се остварат. И најчесто ќе забележите дека ромите се тие кои што не се информирани, се одбиени од одредена здравствена услуга или не им се посветува доволно внимание кога ќе побараат одредена здравствена услуга и така натаму. И во тој момент се доаѓа до одредени прекршувања на нивните права во постапката, меѓутоа не само во постапката, туку и доаѓа до такви, значи, прекршувања на правата со кои што нивниот живот доаѓа во опасност. Да. За да илустрирам, значи, што тоа значи, можам да споменам дека во моментов нашето здружение поведе 4 судски постапки за случаи во кои што пациенти роми починале заради лекарски грешки, заради лекарско невнимание, заради несоодветниот начин во кој што тие биле лекувани. Еден од тие случаи е малолетниот АС, значи малолетно дете од Прилеп, кое што заради лекарска грешка останува без рака. Во моментов неговата рака е ампутирана заради тоа што во еден стадиум
воден стадион сужен бил несоодветно третиран, неговата рака се здобива со гангрена, значи, и на крајот заради фактот што мора да се спаси неговиот живот, мора да се ампутира раката. Замислете сега имаме 12 годишно дете кое што е со ампутирана рака и тоа какво влијание ќе има на неговиот живот и понатаму, како тоа дете ќе се едуцира, како ќе има можности да се вработи кога тоа дете фактички од 12 години е инвалид сега. Другите случаи, два имаме во Битола, во кои што едниот случај станува збор за родилка, 24 годишна родилка, која што починува за време на порање од непознати причини. Okay. Непознати причини, во денешен... Непознати причини. Да, во денешно време. Да. За тој случај морам да потенцирам дека јавното обвинителство во Битола по службена должност го презеде случајот и во моментов се води судската постапка пред Основен суд Битола, а ние како здружение кои што сме заинтересирани за случајот, значи ја следиме постапката и ми ја даваме логистичката подршка на семејството да го поминат овој процес кој што е многу тежок за нив и неразбирлив, морам да кажам, бидејќи судските постапки се и така сложени. Да, и за едуцирани граѓани тешко може да се. Да. И другиот случај исто така станува збор, значи, за новороденче кое што починува 3 дена после пораѓајот исто од непознати причини, исто во Битола, во општата болница, во клиничка болница во Битола, всушност, и повторно непознати причини. Меѓутоа во овој случај можно е интересен е фактот што родителите еден месец и повеќе се упатува во болницата и бара информации за причините за смртта на новороденчето. Во ниту еден момент не добиле информации за смртта на новороденчето. Во моментот кога ние настапуваме како здружение и кога всушност адвокатот како овластен полномошник и застапник на семејството се појавува во болница и бара информации, во тој момент болницата ни одговара дека изјавува дека всушност ќе поведе постапка за обдукција на телото со кое што ќе се утврдат причините за смртта. Ние се прашуваме, што би било доколку ние не постоевме? Што би било доколку не бевме во можност да ангажираме адвокат кој што ќе може да се појави пред болница и да ги застапува лицата? Значи, ова семејство никогаш немаше да има можност да добие информации за причините за смртта на новороденото. Да. И четвртиот случај е 63 годишна Румка од Делчево, која што исто така заради несоодветен третман, несоодветна имобилизација на незиното рамо, која што патам беше повредено во една несреќна случка, завршува со намалена функција на зглобот и незината рака исто така во моментот сега не е функционална. Да. И во таа сушност постапка можам да кажам дека во моментот ние имаме првостепена пресуда во Основен суд Делчево и со таа првостепена пресуда всушност се доделува оштета на оваа жена од 200.000 денари. 200.000 денари, меѓутоа 200.000 денари ние не сме задоволни, значи, од оваа оштета, бидејќи самиот зглоб кој што е потребно да се набави за да се надомести штетата кошта многу повеќе од овие 200.000 денари. Значи, овие средства не се доволни ни да се купи зглобот со кој што ќе се намали штетата, а дополнително да не зборуваме и за штетата која што психички ја има претрпено во целата оваа постапка за која што некој треба да сноси одговорност. Добро, ајде малку да ја запоследува да разборува Јулијана. Би сакал да ни кажете, Јулијана, за правото на регистрирање матичен гинеколог кај жените. Ова право дали е доволно искористено и како вие гледате како невладина организација остварувањето на правото кај ромската популација? Врз основа на сите активности кои што ги има спроведувано Сдруженијето во претходните години, додавне до податоци дека информациите кои што се упатувани до оваа заедница се и то како мали во однос на искористувањето на ова право. Зошто е тоа така? Овај проблем го таргетираше проектот кој што го спроведувавне во претходните 6 месеци. Со име запознај го твојот гинеколог и токму имаше за цел да ги адресира проблемите со кои што жените се соочуваат во остварувањето на правото на матичен гинеколог, како за гарантирано право, и како и да ги мотивира жените ромки да имаат регистриран матичен гинеколог како единствен услов за да пристапат до бесплатни гинеколошки прегледи, како и бесплатни ПАП тестови.
Со овој проект успеавме да ги скомбинираме правилникот на Фондот за здравствено осигурување, кој што вели дека заклучно со навршување на 12 години жената мора да има регистриран матичен гинеколог. Овај правилник е донесен на 1 септември 2011 година, како и кампањата на Министерство за здравство, која што ја спроведува заклучно април 2012 година, со која што се предвидува, односно Министерството делува пари за правење на ПАП тестови за сите жени кои што се на возраст од 24 до 35 годишна возраст. Тоа беше за во 2012 година, а веќе оваа година Министерството ја спроведува кампањата за бесплатни ПАП тестови на жените од 36 годишна возраст до 60 години. Нашето сдружение, со оглед на податоците кои што ги имаш од претходните активности, врз основа на една активност со која што беше утврдено дека 65 од жените ромки кои што ги користеле нашите услуги немаат регистриран матичен гинеколог, само 27% од нив имаат искористено бесплатни ПАП тестови. Јас проведивме таа иницијатива и спроведивме едно истражување во населбата Тризлава 2 во Прилеп, со кое што се покажа дека правото на матичен гинеколог воопшто не е искористено кај ромската заедница, односно е многу малку искористено, затоа што настануваат одредени промени во нивното здравствено осигурување, што значи дека доколку договорот на одредена приватна здравствена установа, односно гинеколозите кои што ги нудат тие бесплатни гинеколошки услуги, му прекине, односно фондот под одредени процедури го прекинува тој договор, тогаш автоматски жените го губат правото на матичен гинеколог и на таков начин гинеколошките услуги му се наплаќаат. Тоа е незаконско наплаќање на тие гинеколошки услуги, што дополнително не инспирираше да работиме на оваа проблематика. Добро, ја знаете состојбата во Пелагонискиот регион, дали знаете како е кај нас во Кавадарци ова состојба? Во Кавадарци може би конкретно не, меѓутоа можам да ви кажам на територија на Република Македонија. Од 580.000 жени кои што треба да имаат остварено матичен гинеколог, само 250.000 жени го имаат остварено правото на матичен гинеколог. Меѓутоа само правото, но сепак не знаеме колку ти одат на редовни гинеколошки прегледи. Оно што најмногу е потребно, слушам. Да. Тоа беше и мотото, всушност, кој што го извлеков од овие активности. Секоја жена мора да има регистриран матичен гинеколог за да ги користи сите овие бенефиции кои што ги дава и Министерството, како и во рамките на приватни здравствени установи, односно матичните гинеколози. Ке се вратиме со вас со разговорот за правото за социјална парична помош, тега сакам на себе да ни каже дали успевате на сите да им помогнете што ќе побарат кај вас помош, или пак има некој ред во вашиот дел на пружењето на правната помош? Дали се организирате доволно, дали понекогаш барате и дополнителна помош од државата во пружење на правната помош, освен вашиот професионален сегмент? Во нашето здружение всушност имаме ангажирано двајца правници кои што нудат бесплатна правна помош и двајца теренски асистенти кои што всушност повеќе работат на терен и ги едуцираат ромите на терен и потоа ги упатуваат во нашето здружение, во нашата канцеларија всушност, за да побараат и професионална помош од нашите правници. Кога станува сега збор за прашањето околу тоа што државата нас ни помага, можам да кажам во случајот државата најмалку ни помага. И отворено можам да кажам дека ние и помагаме повеќе на државата, бидејќи голем дел од овие случаи кои што се пријавуваат во нашето здружение, на кои што работиме, се исто така пријавувани од самите здравствени установи. Лицето, пациентот, се појавува значи во здравствената институција. Во здравствената институција во тој момент се дефинира дека лицето нема лична документација или не успева да ја образложат постапката и да му помогнат на пациентот да го оствари правото. Истото тоа лице го упатуваат во нашето здружение. Така? Значи, ние им помагаме. Ние во тој момент излегуваме во пресред на потребите на институциите, во потребите на државата да помогнеме на пациентите за кои што практично, замислете, во ситуација да ние ко здружение не постоиме, тогаш пациентите и овие граѓани нема да имаат никаква помош од државата, бидејќи во самите здравствени институции
согласно Законот за заштита на правата на пациентите, треба да има ангажирано советници за права на пациентите. Меѓутоа, во скоро половина од овие здравствени институции, не само во Општина Прелеп или во Општина Битола, каде што ние конкретно работиме, туку и во цела Република Македонија, во половина здравствените институции не се ангажирани, се уште не е профункционирано и лицата, пациентите, не само ромите, туку и општо сите граѓани, во моментот кога имаат проблеми во остварување на правата или не успеват на некој начин да ја обезбедат таа комуникација, соодветна комуникација со работниците, нема каде да се упатат, бидејќи тие советници не постојат. И сега во оваа ситуација само ние постоиме, здружението да им помогне на овие пациенти. Савиевска, имаме ли случај во делот на Законот за заштита и спречување од дискриминација? Имаме ли дискриминирани роми во вашиот регион? Освен во здравството, во социјалната заштита. Дискриминацијата е прво, пред се морам да кажам дека е многу тешко да се докаже во Република Македонија, бидејќи дискриминацијата значи ја делиме на две основи, тоа може да биде директна и индиректна дискриминација. Индиректната дискриминација е она чувство кое што секој лице го има, го носи во себе дека е дискриминиран или нееднакво третиран во споредба со други, а директната дискриминација се однесува на моментот кога имаш факти, докази дека некое друго лице било подобро третирано во споредба со тебе и тоа евидентно можеш да го докажеш. Меѓутоа, директната дискриминација многу тешко се докажува и не постојат механизми за докажување на таа дискриминација, заради што ние се бориме на некој начин со нашата работа да изнајдеме докази за да ја докажеме ова дискриминација која што постои во Република Македонија. Меѓутоа, за жал во јавноста до сега не постои ниту еден случај со кој што можеме да се пофалиме дека е докажана дискриминацијата. Народниот правобранител исто така работи на ова прашање и ние во соработка со Канцеларијата на Народниот правобранител всушност поднесуваме представки за случај во кој што се сомневаме на почеток дека постои дискриминација, а потоа Народниот правобранител врз основа на неговите надлежности поведува постапки за испитување на ситуацијата. Да, 7 представки досега ние поднесовме до Народниот правобранител за да всушност го истакнеме нашето сомневање за одредена дискриминација, меѓутоа во ниедно од тие постапки за жал не е докажана дискриминацијата. Меѓутоа тоа не значи дека не постои. Само е тешко да се докаже. Гелеска, кажете нешто за правото на социјална парична помош? Дали доволно е едуцирана ромската етничка заедница кај вас во Прилепско? Имаме ли овде проблеми? Каде се јавуваат, ако се јавуваат проблемите и прашањата непознатите? Ќе ви илустрирам само еден случај кој што го има евидентирано нашето здружение, а кој што токму кажува на тоа колку се сложени административните процедури, колку ромската заедница во промените во Законот за социјална заштита и потребата да ги обнуват сите документи за остварување на правото на социјална помош се сложени за ромската заедница. Mm-hmm. Имено едно лице, постојан корисник на социјална парична помош, во Прилеп кој што постојано е користи социјалната парична помош, имено му е приобнова на документите кој што го направи во јануари 2011 година. Центарот за социјални работи донесува решение дека му е прекинато правото на социјална парична помош со образложение дека неговата сопруга остварува приходи по основ на пензија во висина од 90.000 денари. Нашиот правник во нашата организација го идентификува случајот како таков и поднесува жалба по односнова решение до Центарот за социјални работи. Одговорот на Центарот за социјални работи по ова решение е неосновано, односно одговорот не е тоа дека стварно постојат тие приходи. Понатаму, правникот поднесува барање до Министерство за правда за обезбедување на адвокат кој што ќе го застапува, односно бесплатен адвокат согласно проектот за бесплатна правна помош, нели како за гарантирано право на корисниците на социјална парична помош. При тоа по Министерството за правда го одбива исто такова барање и
следен чекор кој што требаше да го направи правникот е поднесување на жалба до Управен суд во Скопје. По поднесената жалба за овој конкретен случај, Управниот суд утврдува дека и настаната грешка во матичниот број на сопругата на лицето корисник на социјална парична помош, односно се појавуваат две лица со ист матичен број, лицето кое што е прилеп не остварува приход, меѓутоа лицето кое што го има истиот матичен број, а е во Тетово, остварува право на пенсија во висина од 90.000 денари, и тука настанува една забуна и во Центарот за социјални работи, и доказ е тоа дека стварно административните процедури затајуваат остварување на одредено социјално право. Управниот суд го доставува решението до лицето, врз основа на тоа решение исто така предметот е вратен во Центар за социјални работи. Меѓутоа, се уште Центарот за социјални работи го одвива барањето за повторно разгледување на случајот и ретроградно да му се вратат паричните средства, односно оштетата на лицето при остварување на ово право. Што ќе биде понатаму, значи последниот одговор пред недела дена е тоа од Центар за социјални работи, меѓутоа тоа е факт дека стварно треба да се работи на оваа проблематика и да се потекнуваат институциите за поголемо внимание при работата со вакви случаеви, затоа што автоматски имаме прекршување на одредени права. Така е. Од социјален аспект. И да се дополнам сега да ве прашам, Селиоска... Во контекст ново сам, извинете, сакам да дополнам дека овој случај всушност е дел од нашата работа која што се однесува на примената на Законот за бесплатна правна помош, за која што нашето здружение во јули 2011 година доби овластување од Министерство за правда да нуди претходна правна помош. Значи, во дел од овие случаи ние имаме овластување од Министерството за правда и по тоа овластување постапуваме ние во решавањето на овие случаи. За таа цел всушност беше организирана и вчерашната работна средба во хотел Фени, на која што беше промовирана анализата од примената на Законот за бесплатна правна помош, во која што се илустрирани сите овие проблеми кои што се идентификувани на терен и се дадени одредени предлози, препораки од сите здруженија, всушност вкупно 6 кои што работат на примената на Закон за бесплатна правна помош, за да се воведат одредени измени и дополнувања на самиот закон, со што ќе се олесни достапноста на граѓаните до правдата. Односно, како сите овие механизми за добивање на бесплатна правна помош можат да бидат олеснете и поблиски до граѓаните за да истите пристапат до нивните загарантирани и уставни права. Тешка е вашата борба и мачна, макотрпна, меѓутоа е благородна. Вака повремено и ја критикуваме и државата и некои незини институции, но сепак та прави да се заштитат правата на ова наша популација во Република Македонија. Што сметате вие, што треба да направи или што прави државата за да се подобри оваа ситуација? Дали на еден подолг рок можеме да сметаме на намалување на процентот на проблемите што сега ги имаме во голем процент, како што ги кажа и вашата колешка, и да имаме една малку пореоцирана состојба во оваа смисла? Да, државата ја има евидентирана ваквата состојба во однос на здравствената состојба на ромската заедница, и не само во здравствената област, туку и во областта на вработување, домување и образование. И сите овие 4 области како приоритетни области ги воведе всушност со влезот на пристапувањето на Република Македонија во декадата за вклучување на ромите во 2005 година, и за сите овие 4 области всушност се донесе национални акциони планови со кои што државата се заложи да ја подобри ситуацијата во секоја област поединечна. Така. Денес, всушност, на некој начин е осмата година, тековна година, од спроведување на декадата, и околу тоа што е направено, што е спроведено од страна државата, ќе споменам само дека во однос на националниот акционен план за здравство, од предвидените 8 активности, само една активност е реализирана во изминатите 8 години. И за таа цел ние поднесувавме барање до Министерството за здравство да не информира, нели, што конкретно се планира да се превземи околу оваа политика за да се подобри здравствената состојба на ромите. Одговорот официјален на Министерството за здравство е дека се воведени 7 ромски здравствени медијатори
во 7 општини во Република Македонија, кои што имаат за задача да ја олеснат комуникацијата помеѓу здравствените работници и ромската заедница. И за 4 активности од овој акционен план не се надлежни или нема правен основ, и за 3, останатите 3 активности од Националниот акционен план повторно укажуваат на тоа дека не се реализирани, меѓутоа ромските здравствени медијатори имаат за задача да ги спроведуваат и тие активности. И замислете, имаме ситуација каде што Министерството за здравство со воведување на една мерка, со реализација на една активност, на некој начин, да, на некој начин сега изјавува дека всушност работи на сите други активности од една политика која што се состои од 8 активности. И ние се прашуваме во ситуација кога имаме одговор во кој што Министерството за здравство укажува на тоа дека за 4 активности нема правен основ или надлежност да ги реализира активностите, како ја усвои оваа политика да биде всушност нивната заложба во подобрување здравствената состојба на ромската заедница, кога за истата таа политика не е надлежна, нема правен основ за реализација. Тоа самото по себе кажува дека нашата држава во најголем дел декларативно усвојува политики и документи со намера да ја подобри здравствената состојба на ромската заедница. Меѓутоа, реално, на терен, практично, ништо не се случува, не се превземаат мерки и тие мерки не се кореспондират со реалните проблеми на ромската заедница на терен. Добро, превршувајќи ја ова активност, дали сте оптимисти дека ќе успеете до некаде да ја извршите вашата мисија успешно? Нашата мисија се однесува на тоа да ги информираме пред се, што е можно пошироко, ромите, дека имаат права и тие права мора да ги остварат еднакво со сите граѓани во Република Македонија, бидејќи се еднакви државјани на оваа држава. И од друга страна да им дадеме почетна поддршка за во нивните барања за одговорност на прекршителите на овие здравствени права, како начин на кој што може да се поттикне нивната всушност самодоверба дека може да ја променат ситуацијата кога одредени права се прекршени, дека не се немокни во таквите ситуации. Има заштитни механизми, има институции кои што се должни да ги бранат нивните права. И ромите мора да почнат да ги користат овие заштитни механизми. Тоа е нашата првична мисија. Меѓутоа, паралелно, ние имаме за задача да ги подсетиме и се така и да ја поттикнеме одговорноста на институциите, на државата, за тоа дека мора да се превземат активности од страна на државата за да се подобри ваквата состојба, ако сака и ако навистина има намера да ја интегрира ромската заедница во нашето општество како еднаква, да речам, категорија на граѓани со останатите. Бидејќи во моментов морам да кажам дека ромската заедница се чувствува како заедница од втор ред, како маргинализирана група, како заедница која што дополнително треба да се бори да ги бара своите права. Во ситуација каде што имаме општество, демократско општество каде што сите сме еднакви, значи начелно, според законите, според уставот, меѓутоа во пракса ромската заедница во ситуацијата е маргинализирана и не може да ги оствари тие права. А државата е должна да обезбеди услови, да даде поддршка на таквата ситуација за да се интегрира ромската заедница и на тој начин да воспостави еднаков пристап до услугите за сите граѓани во Република Македонија. Овде би завршили, ако немате уште нешто да додадете. Ви благодарам што ми бевте гости. Имате ли за крај уште некоја порака? Пораката, значи, повторно ќе се однесува на тоа дека ромите треба да ги бараат своите права, а институциите треба да посветат посебно внимание кон нудењето на помош кон ромската заедница, бидејќи заедницата е маргинализирана и треба да се помогне во интеграцијата. Ви благодариме вас на поканата и се надеваме дека од наредната година нашето здружение ќе може да организира и поконкретни активности тековни во вашата општина, со што и ромите од општина Кавадарци ќе имаат можност да се запознаат поблиску со нашето здружение, со нашата работа и да ги добијат всушностите оние услуги кои што можеме да ги понудиме и во оваа заедница тука во Кавадарци. Благодарам на вас. Почитувани, толку во вечер нашата емисија Отворено за вам, ви благодарам за вниманието и ви посакувам пријатна вечер.
Кавадарци се одржа работилница посветена на Законот за бесправна правна помош. Еднаквиот пристап на граѓаните до правдата и можноста секој да добие ефективна правна помош при остварувањето на основните човекови права е една од најважните потреби во демократското општество, поради што во 2009 година беше донесен Законот за бесплатна правна помош. Меѓутоа, примената на истиот закон беше дискутабилна, со оглед на видливите недостатоци и слабости, односно начините на кои беше предвидена неговата имплементација и утврдена достапноста на граѓаните до предвидените услуги од давателите на бесплатна правна помош. По тој повод денеска во Кавадарци невладината Рома СОС од Прилеп, заедно со Македонското здружение на млади правници, организираа работна средба на која целна група беа адвокати, представници од судската власт, представници од државните органи и други. Целта на денешната средба беше подетално да се анализира Законот за бесплатна правна помош, како и да се дадат препораки за надминување и одстранување на слабостите за добивање на поефикасен систем во кој граѓаните би имале можност целосно да го остварат правото на еднаков пристап до правдата. Денес ќе организираме работна средба за примената на Законот на бесплатна правна помош. Целта на средбата е да се презентираат наодите од примената на Законот, бидејќи сега се вршуваат 3 години како Законот се применува, да се продискутираат проблемите и предизвиците со кои се сочуваат лицата кои се засегнати од овој закон и да се утврдат препораки за да се пристапи кон измена на Законот на бесплатна правна помош. На наслов се поканите да учествуваат и ќе учествуваат адвокати како најважни дел од системот на бесплатна правна помош, дружења, представници од судската власт и представници од државните органи. Која е целната група? Па целната група, како што спомнав, се баш засегнатите страни кои се на некој начин вклучени во Закон за бесплатна правна помош. Адвокатите како даватели на правна помош, судиите како кои одлучуваат во барањата и тужбите на граѓаните и државните органи кои располагаат со податоци за материјалната положба на граѓаните. А зошто баш оваа тема и што очекувате? Оваа тема затоа што Здружението на млади правници веќе 3 години ја наблюдува примената на законот. Ја се работиме на оваа тема пред заради тоа што овој закон овозможува еднаков пристап до правата. Треба да овозможува. Сметаме дека е многу важно во држава која што има 1/3 сиромашно население да постои закон кој ќе овозможи на овие лица кои имаат потреба, кои имаат некој правен проблем, да им се овозможи пристап до правда преку ангажирање на адвокат кој ќе го покрие државата. Тоа што се ги покрие државата. На денешната средба беа презентирани наодите од примената на законот, проблемите кои ги имаат сите засегнати страни кои се соочуваат со примената на истиот и аргументирано се утврдија недостатоците, слабостите и пречките при имплементација на овој закон. Организаторите велат дека од досегашното нивно работење се утврдило дека реалниот опфат на лицата кои имаат потреба од бесплатна правна помош е многу поголем од оној кој е наведен во законот, поради што голем број на категории на граѓани се оставени без ефикасна правна заштита и покрај тоа што имаат потреба од истата. Законот е ограничувачки во однос на статусот кој барателот на бесплатна правна помош треба да го исполни, месечниот приход, личната документација, вкупниот имот и слично, законското решение кое директно ја отежнува постапката за добивање на бесплатна правна помош, што го прави законот неприменлив и неефикасен. Во Општина Кавадарци вкупниот број на поднесени барања за бесплатна правна помош од стапувањето на силата на законот се до мај 2012 година изнесува 10 барања, од кои за ниту едно не е завршена постапката. Ова е уште еден доказ дека во утврдениот закон за бесплатна правна помош постојат сериозни проблеми во неговото спроведување.